Деца мои, синови мои, снаи мои, ми дојде часот да отидам горе пред Бога. И не ми е жал, и не ми е страв, зашто тоа што го поминав, тоа што го живеев, убаво си го проживеев. Вистина сиромаштија, ама убаво. Чесно животот си го поминав. И затоа не се плашам да отидам горе пред Бога. Знаеме дека не се плашиш да заминеш, мајко. Ама ние сакаме да останеш уште малку со нас. О, кој не сака, синко? Ама не ме остава дедо Боже. Ме вика горе кај него. Можеби не е убаво што ќе го кажам ова сега, мајко, ама имотот меѓу нас остана неподелен. Татко не го подели, па ти ако не го поделиш, ние двајца... Брате, бре! Не, не. Не, деца. Е, досега јас бев со вас, така е. И ова не го кажувам само за себе, дека убаво и чесно сум живеела. Го кажав и за вас. Во сиромаштија ве изгледавме со татко ви, ама домаќини од вас, чесни луѓе направивме и затоа не се плашам. Не се плашам. Ако дојде денот да се делите, делете се. Зошто да не? Ама така, како што ве научивме, чесно и праведно. А и вие, снаи мои, досега убаво си живеевте. И понатаму да си се сложувате. Не бери гајле, мајко. Па ние досега сложно си живеевме, та и од сега сложно ќе живееме. Така е. Убаво си живеевме, ама мајка беше меѓу нас. А сега кога ќе останеме сами, не знам што ќе биде. Вистина вели жена ми, мајко. Досега ти стоеше меѓу нас, па за да, не дај Боже, не стане големата, најубо ќе биде да се знае кој што ќе добие. Брат. О, синко мој, досега јас бев меѓу вас. Од сега натаму меѓу вас да стои слогата. Да си се сложувате. Ви реков, делете се, ама праведно. Не е многу за делење. Сиромаси сме. Ама тоа што го има, на половина. На еднакви делови, половина на едниот, половина на другиот. Ајде, деца. Ќе бидеме сложни, мајко. Да бидете, да бидете. Ајде сега. Ај, одете си, одете си. Ама... Тука е, блиску е часот, ама не е сега. Одете си. Оставете ме, чедо. Оставете ме сама со Бога да се видам. Не плачи, невесто, не плачи, невесто. Ќе дојде часот и за плачење, не плачи. Да оставете ме малку сама со Бога да се видам. О. О. Еј, ја гледаш Нивана? Ја гледам, бе, жено, и не знам што да кажам. Гледај, со братот направивме, како што рече мајка, се наполу поделивме и гледај, неговите ниви се скршија од род, а нашиве пуста пустелија. Бре, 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 и тоа ми ти било брат. Тебе ти ги тупо со нивите што не раѓаат, а неговите, опа! А, не, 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 немој да грешиш, душа. Убаво братски си се договоривме кој која нива да ја земе, не. Се сеќаваш мајка што рече, а? Сѐ братски да делиме. Па така. Наполу. Па така направивме. Е, па ќе одиш кај него и ќе му речеш родот да се подели пола нему, пола тебе. Не, не, не знам дали бива таа работа, не. Слушај, ако не знаеш ти, знам јас. Ако не отидеш ти, отидов јас. Добро бе, жено, добро, добро, ќе одам, ќе му кажам. Ќе гледам нешто да работи и така одоколу ќе му кажам. Брат, брат, абе, сакам нешто да ти кажам за ова, за нивите што ги поделивме, па некако ми се чини како да не ги поделивме добро. И сега сакаш да се пределиме? Па сега. Бидува бе, брат. Еве, до година земи ги ти моите ниви, јас ќе ги земам твоите. Добро, за до година, до година ќе ги земам јас твоите ниви, да, ама за оваа година, брат, јас ништо род не добив, а ти голем берекет имаше, па ако може, мислам да го поделиме на пола. Мојот берекет да го поделиме? Па нели браќа сме, а? Бидува бе, брат, ќе го поделиме. Ти си ми брат и јас тебе без берекет не те оставам. Па таков те сакам, бе, брат, бе. Па нели сме браќа, бе? Дај да те гушнам, бе, брат, бе. Леле. Леле, мајко. Ми ги нема кокошките. Леле. Леле, црна јас. Леле. Леле, жено, што е, што викаш како попарена? Да ти кажам, и попарена сум, погледни, само пердуви останале. Пердуви. Кој ни ги зел кокошките? Ама не знам кој ги зел кокошките. Слушај, од тебе барам, од брат ти да побараш да ти даде кокошки. Од неговите. Како пет кокошки да ги подели на пола? Така ќе ги подели. Еве, не е вратен од надрва. Оди пречекај го, моли го, куми го, измоли го да ти даде барем две кокошки. Јас ќе одам внатре. Кога ќе се вратам, во кокошарникот сакам да видам кокошки. Добар ден, брат. Дал ти Бог добро, брат. Ама мене баш и не ми е најдобро, еве. Ноќеска влегло нешто во кокошарникот и ми ги сотрело кокошките. Што е ова? Што се случило со кокошките? Што знам, брат, некоја проклетија влегла и ги сотрела кокошките. Ама твоите, не бери гајле, добри се, живи, здрави се. Убо, убо што го подели родот со мене, брат, ама без живинче останав. А онаа мојана, да ја видиш, вика, коси корне. Брату, не бива за едни кокошки да си ставаш цклама на душата. Ти знаеш, ние во сиромаштија сме израснати. Та можеме и со кокошки и без кокошки. Еве, земи две од моиве и пак ќе си имаш живинче. Само те молам, немој да ставаш цклама на душата. Сполај ти, брат, сполај ти за оваа добрина што ми ја направи. Ќе одам да ја израдувам онаа мојана, пошто се откорна од плачење. Сполај ти, брат. Оди до кокошарникот мој и земи две кокошки. Јас ќе одам малку да отпочинам. Сполај ти, брат, сполај ти. Домаќине, и кокошките му ги даде, а? Жал ми падна, домаќинке. Брат ми е. Домаќине, молчев, молчев, ама не можам да додржам. Се си мислев да не ги скршам зборовите на мајка, да сте чесни и добри, ама ова со брат ти и жената му ја поминува секоја мера. Прво го поделивте родот, па потоа нивите, па кокошките. Еден ден ќе дојде и куќава, што ја имаме со две соби, да ја поделиме, една за нив, една за нас. Па и од таа соба да не избркаат и на сокак да останеме. Де бре, домаќинке, да немаме да зборуваш вака. Ами ти и самата гледаш дека ми тргна работата. Досега никогаш не ми одело вака. Па, оти да не помогнам кога можам. А и сам сакам да сум чесен и добар. Си мислам, можеби затоа ми оди добро работата. Можеби и мајка сега ме гледа одозгора и ја гледа мојата чесност и ми помага. Добро велиш, домаќине. Не мислам дека не е така. Ама ова со брат ти, не гледаш ли дека будала прави од тебе? Се фатил за тебе како пијавица и само те цица, те цица. Е па тоа ми е мака. Каков е, таков е, брат ми е. Не сакам да чујам дума веќе за него. Добро, добро. Добар ден, брат. Е, дал ти Бог добро, брат. Ние ќе одиме на мало нивче крај река да поработиме троа. Ако ви затребаме нешто, таму ќе бидеме. Арно, арно, ние тука нешто работиме. Ајде, со здравје. Ај, со здравје. Со здравје, брат, со здравје. Абе, не можам да го гледам и готово. Глеј го. Се од рака му оди, бре. Се што ќе фати, угоре му. Да ти кажам, жено, и мене не ми е мило на душичкава, еве. Него се од рака му оди. И нивите ги сменивме, и неговите пак род родија, нашите ништо. Слушај, имам идеја. Што? Да му ги земеш нивите. Чекај, чекај, чекај. А? Ова не пара те слушам или што е? Како да му ги земеме сите ниви? Е, така де ќе му ги земеш. И тие што раѓаат, и тие што не раѓаат. Па што знаеш, можеби ќе ни тргне работата угоре. Како, мори жено, како да му ги земам, како да му го земам сиот имот? Ми текна, ми текна. Слушај, ќе земам едно грне. И во тоа грне, само слушај. Шо бе? Е, па, убо, брате, што дојдовме тука во избата, да поделиме тоа што е тука останато и да кажеме дека меѓу нас се е поделено. Арно бе, брат, арно, ама овде нема што да делиме. Овде во избава не сум се симнал уште од пред да умре мајка. Велиш, нема што да делиме, а? И има. Нели, избава не е поделена. Море ќе делиме се, до сламка. Знаете какви се луѓето? Ќе се фатат за сламка и ќе се испокараат. Е, тоа не е убаво. Да, и не е убаво, не е ни добро. Ама ние не сме такви. Сега не е важно какви сме. Кога сме дошле тука да поделиме. Ајде. Сега гледајте убаво што има и колку има, за да не згрешиме во делбата. Шо има да се гледа, еве, казаниве се. Едниот ќе го земам јас, едниот ти. Бива таа работа? Бива. Ај. А не, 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 не! Другиот казан, другиот, тој е поарен. Леле! Леле, грне! Грне? Да! Леле. Мене, брат, ова не ми личи како за грне за грав варење, ова е како за злато чување. И мене ми личи на такво. Ама, од каде вакво грне во нашава куќа? Што зборуваш се нешто? Ако имаа злато татко и мајка, немаше да живеат во сиромаштија. А? Леле, ако има злато, можеме да кажеме збогум сиромаштио. Се гледа дека имало злато внатре, останало само едно паре. Леле, кој ни го украде златото од нашата куќа, леле? Ама кој можел да го земе? Чекајте, бе, луѓе, застанете малку. Каков крадец, какво злато? Мене оваа работа ми е малку, брат. Што, брат? Што? Не ти мириса на арно? Како не ти е срам, бе? Како не ти е срам да крадеш од родениот брат, да крадеш? Срам да ти е, јарам. Полека, брат, полека. Што зборуваш? Што полека? Кажи каде е златото и да го поделиме братски. Какво злато, бе, брат? Ниту злато сум видел, ниту злато сум земал. Немојте, бре, луѓе, немојте. Немојте на Божја правдина да не набедувате. Па ние немаме никакво злато. Ти самиот знаеш дека јас не сум таков. Јас и ти се поделивме братски, така? Дури од моето ти дадов. Ха, да. Сега знам. Сега знам, ми текна. Зошто ни даваше? И од имотот, и од нивите, и од кокошките. Затоа што златото си е кај тебе. Леле, аман бре луѓе, какво злато? А, нема аман. Вади го златото што си го зел од грното и подели го со мене братски. Ма кај да го најдам тоа пусто злато? Ха, знаеш што? Ако нека си седи златото кај него. Ама за возврат ќе ни го дадат сиот имот. Леле. Нема леле. Што леле? Немаме ни злато, нити чуваме, нити имаме. Ќе одиме кај кадијата и тој нека пресече како ќе биде. Одиме, одиме кај кадијата. Ајде. Аманте, аманте бре луѓе. Значи, затоа сте дојдени кај мене, а? Ти бараш од брата ти да ти го даде или половина златото што го зел од грнето, или целиот имот. Така? Така, кади ефенди. Јас само си барам половина од златото, а ако не дал, нека ми го даде имотот. Ама, кадио, јас злато со око не сум видел, а не пак... Сус, бре. Се разбрав и се ми е јасно. Ај сега вие двајцата излезете малку надвор, оти сакам на раат да помислам, а сетнем ќе ве викнам да ви ја кажам пресудата. Ама, кади ефенди, што има тука да се размислува? Тука... Сус, бре! Сус! Кој е овде кадија? Јас или ти? Ти ќе ми кажуваш мене што и како треба да правам? Ајде, излегувајте! Арно, кади ефенди, не се сакалдисувај. Излегувајте како што реков. Ајде, гит! Ха! Измечеру. Бујрун, кади баба. Ела ваму. Абе, Измечеру. Ги слушна ти овие двајца, али не ги слушна? Така, така. Нешто чув, нешто... Па нели ги знаеш, бе, ти овие двајцава? Овие? Ги знам, де. Еми, јас колку што ги знам и колку што ми држи умот, тие двајцата цел живот беа сиромаси, а и мајка им и татко им, ако не се лажам, цел живот беа копуци, многу сиромаси. Не се лажеш, кади бабо. Така е. И како што ми имаат кажувано, не е само за татко им, за мајка им, ами дури баба им, дедо им. Сите, сите биле многу сиромашни. Да, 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 да. На мене ми тука нешто ич не е по ујгун. Има тука некоја ујдурма, има. Слушај ваму, Измечеру. Ти сега вака ќе направиш. Ќе појдеш и ќе ми донесеш на мене едно каве, татли. И еден локум. Веднаш, веднаш, кади баба. Ајде. Што ти е, мори Јордо? Некако целата си ми скиселена. Камен ми се удри од глава, Стамено. Што зборуваш, мори Јордо? Каков камен? Ами ако имаш некоја мака, кажи, зошто сме комшии, за да си помагаме? Ох, не знам. Не знам што да мислам. Дали згрешивме или не згрешивме. Само си го чекам домаќинот да се врати, па да видам што се сторило. Аман, мори Јордо. Ами кај ти е домаќинот? Па вие сте многу добри луѓе, вие никому ништо лошо не сте сториле. Ау, какво зло ве нашло вас? Кажи, кажи, ако можам нешто да помогнам, само кажи. Немој, поарно да не кажувам, зашто ако речам, сега ќе згрешам. Бујрум, кафето, кади баба. Татли, татли, ти како што го сакаш. Сполајте, Измечеру, сполајте. Ајде сега, Измечеру. Клај го кафето тука. И седни на моето место. Седни, седни, не чуди се. Ќе ти кажам зошто и што треба да правиш. Ајде, седи. Ајде. Така. Земи го чибуков, земи ги бројанициве. Ајде. И ко ќе влезат браќава, ти ќе бидеш кадија, ќе го пушиш тутунот, ќе го јадеш локумот и ќе го пиеш кафето. Ајде. Кади баба, не си играј мајтап со мене. Јас сум прост чоек. Не ќе знам да пресудам. Не знам книга да пеам. Законов не ќе знам да го прочитам. Сус бе, измеќару, прави го тоа што ти го велам и не бери гајле. Сега ќе ги викнам браќата. Браќа, влезете, влезете. Сега вака ќе биде. Јас ќе стојам тука и ќе бидам сведок на судењето, а измеќарот мој ќе ви ја каже пресудата, оти тој сега ќе биде кадија. Ама, кади баба, Сус, бре! Сус! Во судницава треба да има ред! Ајде, измеќару, кажи ја пресудата. Нешто не зборува, кади баба, како мутљак ми стои. Еми, може и не те разбрал добро. Што бараш? Ајде, кажи му уште еднаш, ама со усул. Види, кади баба. Јас само си го сакам половина од златото. Или, ако не го дава, имотот да ми. Кади баба, овој ништо не разбира. Овој вистина седи тука на твоето место, има бројаница, пуши чибук, пие од кафето и локумот, ама ни знае да зборува, ни закон да прочита. Така ли, а? Така е, кади е. Е, иако е седнат на убаво место, не може да биде кадија, така? Како што и татко ти и мајка ти не можат да бидат сиромаси, а да имаат полно грне со злато. Како што тој, ако го знаеше кадискиот занает, ќе беше кадија, а не измеќар. Како што татко ти и мајка ти, ако има полно грне со злато, немаше да живеат во сиромаштија, туку ќе живеа како чорбаџии. Ама кади... Што ама, бре? Нема ама. Виде ли, бре, копук еден, до кај те донесе таа твоја алчност и ненаситност, а? Сега јас треба да ти го земам целиот имот и на брата ти да му го дадам. И да те фрлам насокак. Аман. А не, кади баба. Јас ќе те молам за него. Неговиот дел од имотот нека си остане негов. Јас не го сакам. Од сево ова доста е што белким сега разбра што сакаше да каже мајка кога беше на смртна постела. Пеки, бе, пеки. Ако така велиш, така нека биде. Ајде сега, сиктар од тука, сиктар. Арно, кади баба, сплајти. Чекај. Ти цел живот да му бидеш благодарен на брат ти што не те остави насокак, бесни кучиња месата да ти ги јадат. Ајде, гит, гит. А сплајти, кади. А ти, измеќару, ајде. Ајде, стани сега ти од тоа местото, ја сврши работата што требаше да ја завршиш, оти сега јас треба да си седнам на моето место. Стани, бе, ајде. Ајде. И сега оди и донеси ми друго кафе и друг локум. Ајде. Веднаш, кади баба. Туку не, чекај, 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 да би те прашам нешто јас тебе. Ти научи нешто од ова судење или не? Еј, прост чоек сум јас, кади баба, ти кажав. Кадискиот занает јас не можам, не знам да го научам. Ама се ми се чини оти нешто друго разбрав. Слогата, вистината и правината секогаш победуваат. А, браво! Ашкол сум, бе, измеќару. Ај сега, оди да ми го донесеш кафето и локумот. Ајде. Веднаш, кади баба. И внимавај, јаваш, да не ми го истуриш кајмакот од кафето, разбра?